Градот Скопје продолжува со сериозни инвестиции во образованието. Денеска се наоѓаме пред Градската гимназија Цветан Димов во Скопје, во населбата Чаир, каде што покрај Средното училиште Марија Кири Склодовска, кое што вршиме комплетно реновирање, можете да видите дека и овдека се врши едно целосно обновување на училиштето. Станува збор за тотална обнова на надворешноста и делови од внатрешноста на училиштето, со што учениците во ова средно училиште ќе добијат целосно нови услови за непречено одвивање на образовниот процес. Станува збор за тотално нова фасада, која што го менува во корен изгледот на ова училиште, модерен европски дизајн, кој што ќе овозможи покрај другото и енергетска ефикасност и ќе овозможиме во текот на зимото заштеда на енергија, во текот на летото поладни простории за учениците. Освен фасадата се менува и соларијата, односно прозорците од училиштето. Оваа работа треба да ја завршиме до крајот на летниот распуст. Очекуваме од септември учениците да започнат во ново училиште со образовниот процес. Ние во текот на минатата година извршивме на повеќе од половина од средните училишта интервенции во енергетска фасада. Во останатата половина извршивме интервенции во внатрешноста на училиштето. Градот Скопје во текот на минатата година во осум од вкупно 23-те средни училишта изгради тоалети за лица со посебни потреби, веќе имаме ангажирано асистенти за помош на лица со посебни потреби 17. Тотално ги ослободивме учениците во смисол на плаќање на јавниот градски превоз и е бесплатен за сите ученици без исклучок. За прв пат во Скопје се делат на повеќе од 100 најдобри ученици стипендии. Сметам дека оваквото инвестирање, инвестирањето во образованието, инвестирањето во учениците е единствената исправна политика која што може да ја води градот и таа ќе биде политика на овој град сѐ додека сум јас градоначалник. Благодарам.